Pa če tu vani. Помина два дена, а полицијскиот министер Олгар Спасовски се уште молчи. Зошто ја забрани прославата на 5 годишнината од големата референдумска победа во Организација на Македонија Бојкотира? Настанот како координатор на блокот Македонија Бојкотира лично го пријавив во МВР на ден 25.9.2023 година. Настанот беше закажан на 30.9. пред собранијето во периодот од 18 до 20 часа. Меѓутоа, Спасовски дал наредба да се забрани настанот и во тој период камиони на полицијата и армијата донесоа велосипедисти кои си правеа трка на местото каде што бевме најавени. Полицијата не ни дозволи да поставиме бина и одлучување. И народот кој масално доаѓаше на местото на настанот не му беше дозволен пристап. Затоа во името на Македонија Бојкотира сакам да се извинам на граѓаните за неодржувањето на овој настан. Но тоа не беше по наша вина. Собирот го забрани Спасовски. Ја користам ова прилика и да порачам на власта. Нашата борба продолжува се до поништување на Преспанскиот договор. Благодарам.